Грачиня, що ки іграме сега? Ние сега ки іграме джамія. За да іграме джамія, потрібно е да се поделиме на две екипи. А потова со топка треба да ги срушиме наредените камчи. За да іграме играта джамія, потребни ни се 5 камчиња наредени еден на друг. Треба и нешто да нацртаме. Теодора, што црташ? Цртам квадрат. Какви се страните на квадратот подолжина? Страните на квадратот подолжина се еднак. Како се пресметува периметар на квадрат? Периметар на квадрат се пресметува ако ги собереме должините на сите страни на квадратот. Или со формулата L е еднакво на 4 по А. А како се пресметува площина на квадрат? Площина на квадрат се пресметува со формулата B е еднакво на А по А. Па площина е еднакво! Квадратот сите страни му се извратли. Тој е геометрична фигура.